Άρα πρώτο να βγάζει στο λόγο. Κάθε στο σέκο μονάχα και τώρα τη άπα και τώρα το πρόβλημα. Όμα πρέβαλε πρέβαλε τσάλι. Όχι του κύρους. Να πρέβαλε βόρα και το κύπο το Μακεδόνε ως μια φινάλε. Το πρώτο και κύριε του κύριου. Τη βόστα με πρέβαλε τσά. Ποτέ δεν στρεμανούμωσε. Εγώ αυτό το πώς θέλει να βγαίνουν και τρεις και τέτοια καταμήνεται. Έβαλε σαν ένα εγώ. Вигра Мартин Мичевски. Имаше още една извина. Събре 16, вигра е Бориан Пановски. А на тие место не успеа да забележам. Значи, еден спрема нула воста на Бергалница по поеден 45 минути. Идеални услови за игра, сончево, тивко, топло, на градски отхери, коректен напривер. Одлича свирка барен за сега на судиската чепока на цяло си кара Христовска Бългелия. А Бергалница изнудува и шест удар од Данилов, шест према нула во корнери, една према нула во голови. А додека да се изведе корнер, мало подсетување, или сепак да се чекаме. Додар на фарла, на првата статива, дали ќе има повторна корнер. Сепак последен играше играчат на Охлип. Додев повторно, рекордер за мечето, седми удар од Агалот. Центршот на Додев, сега на втората статива, Джокич скока и некако беше ублажен на удар, останува во седа на Бергалница по 10 минути. Еве ги во металните резултати на преостанатите клуб Сребија, Академија Панда, Македонија Георги Петър, Мила Скрима Лула, Бергалница Охрид, Реков Беде Скрима Лула, Перис на работнички Петър, Лула, Лула на Повуриме, Шкендер е на победа 400 минути, 4 спрема 0. Купи Тикиш 1-0, Струга Тринвон Борец 1-1 и Вардар Скопје без голени минус према 0. За сега нема извеќа и во средба Прва Штрмица, Беласица, Сирас. Слаба да дуда за Бералница, фолиран Боман Георгијев. Више подиво. Боман Георгијев е и крај топката. Сигурно тој ќе ги изгледа на туда. Убава можност, идеално би рекол, да се упати шут директно во голо. Четворици имачи на Охрид во живиот дзид. Преостанатите разпоредени во казениот пост. Сепак Миленковски, не. Боба Георгија, прекрасен удар и брани голманот Тауловски. Исфрла во кора. Одлича парада на голманот на гостите Тауловски. Хубава интервенција, нишараше во самиот тагол Боба Георгија, меѓутоа одлична интервенција на гостински голман и изфрла во осми корнер на денешниот превар. Георгија, хубав скок беше тоа на Зинович и едно фудар од Ангелот. Повторно, надбок десно. Во воздушните дуели на играчите на Охрид, а повторно Боман Георгиев крај корнер за Менцата. Център шут на втората статива. Налетува прекрасен волеудар на десетката. Добре беше тоа, меѓутоа повторно веќе интервенција на гостинскиот голман и сврла во аутува. Прекрасен силен волеудар, ниско по земја, меѓутоа е на времена реакција. Одлична голманска реакција на Тауловски, останува во седа на Бергалница 1-0. Бакратски шут, Муарем. Бајци играчи, дојде ги одзема топката, притисок на Бергалница на Умовски. Хоцев добива топка. Веднаш од прва, Додев, не успеа да ја спотија на топка. Колаширец, организиран од напад. Колаширец за момент, како да му топлеќи судијата, истиски сега
το αυτό ζέμα αλλιούμα. Να τα σωρεβάει στο πισίδου, αλλιού, να φύγει ρετσιμό, πριν το βήθουν να όχι. Χέρι μας παντήρα και σαν, το έπαιζα πάνω σαν. Να στις. Сега гостите грешат на своята половина. Джокич. Добре. Коце. Топка първа. Лубав център шут. И со глава. Хубаво беше то за Наумовски. Мегутова реагираше Колашкинец. Прочистува Цветановски. Манев. Добре. Не Коце беше. Това топка. Добре. На първата статива Йокич не успя да изкотрелила топка с двете нози. Лошия запах и изстрели до гол аут. Това Молкус за Восна. 2-0. Лаков станало. Резултатът е 0. С голата Йокич на 35-та минута. Треба работа ден. Много време на публика на градски. Я забележувате дека Олег е насигурно на своята кошена. Трибината на Градски се комплетира най-вачката група на Фаландия и на Латаланда. Манев. Исвана Райт. Остане на Лига с малко да се жаля за повреда. Корект е Фер. Капитерата на Радица с Латоката Райт. А се явя се гости с Пативач. Очекуваме Фер. Корект е Фер. Корект е Ей, грачи, да набрегаваме се. Манев. Назад той. Елче Петърс. Казинович. Петърс. Нуре. Азимович. Пристина в топката на Наумовски. Повтор на Азимович. Наумовски. Азимович. Стоп. Направото. Набрегавайте заедно с младият перспективният и на обучението дестира се на 21. Йова Манев. И Ревеска и Бунева на Капитерин Глотиска на Даниел Мансов. Тауваска. Цветановска. Грешка на новообразеният играч. Джокич бие и не прецез до край голот. А Лиус греши. Топка права во носите на Милан Джокич веднаш од прва биеше, меѓутоа не пресезе до кај голот. Неколку грешки на одбранбените играчи на Охрид, кои што пак домашните навални играчи не знаат да ги казат. Манев во борба со Колашинец успева победник да биде Манев. Убава топка за Додев. Од прва по земја за Мурем.
на време на реакција на Пановски. Додев. Собе да дрибла, изфаулиран, слободен удар. Фаулираше. Дали беше тоа Пановски или Настерски? Како да е, близо беше судијата. Ристовски досуди слободен удар. Може да се упати центар шут и шанса за високите. И Јазиновиќ, и Јован Манев одлично игра со глава. Центар шут на втората статива. Бакратиски пред него Цветановски изфира. Во не сепак стигнува. Собрав 18-ти Иван Настовски. Акција на Охрид. Упорење морем. Назад топка за Тауловски. Манев. Упорење гостинскиот играч, при тоа е фаулиран. Почитува предност до Нерестовски. Настовски. Дрибник на Настовски. 20 играчи има околу него. Нема некој отворено неговите се играчи. Дори сега добива топка Колашинац. А си посмета еден на друг. Се уште прави притисокот на Охрид. Борба да се изрме резултатот. Топка за Новичиќе тоа. Аут за Брегалица. И да видиме жол картон сигурно за оној старт на држање на капитенот Јован Манев. Джокич. 20 играчи околу него. Ја губи топката. Колашинац. Упорење морем. Ја озема ова топка. Расчистува Миленковски и сврла во аут. Аут за Новичиќ. Азинович за момент расчисти дрибник на Наумовски, неуспешен. Топка за Джокич. Крај него е Цветановски, свири фаул. Беше задржен, почитуваше за момент предност на Аристовски, откако не стигне топката до Додев, досуди прекршок слободен удар за Брегалница. Морем, Миленковски, морем, Миленковски. На спортивната страна кон Јован Манев. Манев. Азинович. Топка за Бобан Георгиев. Дали ќе стигне Георгиев? Стигнува. Крај на Новичиќ. Дриблинг на Георгиев. Пусто што го прави тоа. Сакаше да проигра на своите играчи. Своји играчи Миленковски. Го бара Миленковски. Може да сврте. Свртува. Прекрасен удар со глава. Брани за момент голманот и сега автогол. Невнимание на шерската Дарко Цветановски и голманот во сета своја намера да ја врати топката на голманот. Во ова 59-та минута Брегалница доја во воство од 2:0, автогол на Дарко Цветановски. Кога не може напаѓачите на Брегалница, ева едно мало невнимание на штоперот на гостите, Дарко Цветановски. Не до разбирање со својот играч главнот. И топката од 7 во мрежата. А сега замени бројата на Брегалница со број 10 излегува, со број 8 Мурем излегува, влегува. Не, сепак тоа е замена во
со број 17 во игра влегува Бакулевски Александар. Кај врегалница Мартин Стојанов во игра, Невидов кој излегува, со број 10 Додев. Значи Додев излегува, а на негово место Мартин Стојанов. И втора замена со број 8 Муерем излегува, а на негово место со број 18 Никола Ескич. Освежување во редовите на едно и на другиот тим. Како да е востана бралница 2:0, реков Джокич 35-та минута 1-0 и во 59-та минута автогол на Цветановски за 2:0. Новичич. Дрибник на Алиу беше тоа. Азинович. Манев. Враќа го голманот Петровски. Миленковски. Долга топка се бара Джокич. Коцев во борба со Ничевски. Комбинираат гостинските играчи на средината на терен, барат начин да дојдат до доказаните во прва сторна Брегалница, меѓутоа тешко и тоа му успева. Брегалница фаул прави. Играчот на Брегалница на средината на теренот, Мождос. Реков да се добро шо мислите, Брегалница игра со комбиниран состав. Еве сега во игра влегува Марти Стојанов, на клубата е голгетерот Маријан Алти Пармаковски, кој до сега на овие 10 првенствени надпревари има постигнато 7 голови. Трепте на голгетерската ранг листа. Центар шут на втората статива. Топка за Бакулевски. Обид за шут. Новичич. Колашинец. Манев со глава. Конача топката кај Бобан Георгиев. Миленковски. Убава посредина за Джокич. Миленковски. Враќа назад кон Азинович. Слободен е Јован Манев. Добива топка. Недоразбирање со Марти Стојанов. Топка за Марковски. Враќа назад кон голманот Тауловски. Цветковски. Фаулиран Казимовски. И да видиме жолт картон и црвен картон непосредно, сосема непотребно. Жолт картон за капитенот Јован Манев. Се бара лекарска интервенција, сосема непотребно, ниту опасност под гол. Не знам, делува бошти смирено, Јован Манев, не знам, по што беше испровоциран. Ги става сега на искушение своите соиграчи. Има още много да се игра до крајот, останува со играч помоку. Шеесет и четврта минута. Црвен картон за капитенот Јован Манев. Поради овој сосема непотребен потек кој го направи, и ги остава на искушение своите соиграчи до крајот да играт со играч помалку. Фолиран беше играчот со број 25, тоа е Јасин Казимовски.
Markovski. Cvetkovski. Derbi na Cvetkovski. Сорес 17, тоа е Бакулевски. Тапка за Илче Петровски. Азинович. Тапка за Джекич, прави прекашок. Цветановски до Наумовски беше тоа се брои 21. Ничевски. Алиу. Цветановски. Марковски. Повторно Цветановски. Алиу. Център шут се бара некој од своја играч, ете во казена простака. Стефа Коцев е енергичен и сврла далеку во аут. Аузохит. Цветановски. Миленковски пет, Новичич. Новичич. Топка за Бакулевски. Блокираше Азинович. Марти Стојанов сега во улога на капитен. Под црвениот картон за Јован Манев. Капитенската лента во на раката на Марти Стојанов. Новичич, назад кон Цветановски. Ето е Алиу. Сега е Цветановски. Марковски. Го има слободен Колашинац по средината. Цветановски. Алиу. Новичич, предолг, форси даде, Бакулевски, център шут на втората статива, Марти Стојанов, улога на Десенбек. Притисок Марковски, притисок на гостите, Полашинац, Азинович, зоната штиснува, Новичич враќа, Азинович со глава сега, Новичич е кус за ова топка Алиу. Марковски. Кјазимовски беше тоа. Колашинац, убаво прегрубање, високо подигнато знаме, тоа и за секоја сигурно Силче Петровски сигурно брани. Офсет, нови замени, собра 14, кај бригалници слегува Марио Наумовски. И со број 17. Излегува Марио Наумовски со број 14. А во игра влегува Данијел Мојсов. Джокич се жали за повреда. Уште една замена. Дали тоа Джокич излегува? Да. Со број 9 Джокич излегува. А на негово место Данијел Мојсов влезе и сега со број 17, тоа е Андреј Кудијан. По подолга пауза, Андреј Кудијан повторно на своето место голгетерско за прв пат во оваа сезона го забележуваме на теренот. Се повреди на подготовките на Брегалница на Златибор. 10 првесени кола паузираш и еве сега на овој втор куп над првар. Во 16 финалата го немаше во на состојот во Охрид против Воска, а сега против
Охрид и Хидлс, Андрей Кудеян по второ на теренот. После долга пауза. Еме топка за Кудеян и далек има гол. Да, прекрасно лобување. И Кудеян прв додир со топката. Јас не ставам во мрежата. 65-та минута. Кудеян. Голема радост за него, за соиграчите и за сите играчи и стручив штаб на клубот на Брегалница. Андреј Кудеян по полога пауза, еве го повторно во на гогетерска серија. 3:0, сигурно во скоро Брегалница. Прв контакт на со топката на Андреј Кудеян и веднаш голубуваше голманот Наум Тауловски за убедливо воство 3:0, 65-та минута. Брегалница, Охрид и Хидлс 3:0. Да повторам, Брегалница е соиграц помалку поради двата заработени жолти картони на капитенот Јован Манев и соиграц помалку Брегалница постигнува гол. Номовски, топка за Пановски. Пред него е Миленковски. Шутираше, изблокиран и тоа ќе биде корнер, прв корнер за Охрид. 9:1 во корнери, 3:0 во голови. Се е тоа во корист на Брегалница. Дали ќе видиме свидетели, барем на почетен гол на гостите од Охрид и Хидлс. Реков, тие се настапуваат во втората група за втората македонска фудбалска лига Запад и се на последното 10-то место со 3 бодови. Долга, висока топка на втората статива и ми се чини дека тоа е гол, да. Азенович имаше убава проценка, не реагираше на оваа топка која оди во гола. Дегаш ваќе видова голман на голманот Илче Петровски. Петровски. Азинович. Не стигна до Бобен Георгиев, оди во аут. Капитенска талента сепак се враќа на раката на Даниел Мојсов. Беше ова е трета замена, прво кај Јован Мане, па Мартин Стојанов, па сега со влегувањето на Даниел Мојсов мора да се пополни празнината на која остави Јован Мане под црвенот картон и сега она стандардна комбинација на Брегалница во одбранените редови. Бакулевски. Убава кон пеналтикот, сигурен Јелќе Петровски, убава прегледност на домашниот голман Мартин Стојанов. Почитува предност судијата Ескич. Стојанов. Коцев, Стојанов, Кудеян, нема прекршок, вели судијата Ристовски сега, Ескич ја освојува топка, Стојанов, упори се гостите, упори Ескич, ја взема ова топка и фолиран, слободен удар, веднаш тука до аут линијата, дали ќе има жолт картон, не само услов опомена. Ескич, Мартин Стојанов, долг центар шут, убаво и да видиме Кудеян, повторно Кудеян бие и гол линијата, топката е сврнена во корнер. И овај мал јубилеј, 10-ти удар од агола за Брегалница, 10:1 во корнери, Цветановски ако си постигне автогол, сега самата гол линија. Спасува сигурен гол. И го остава во сотра Брегалница 3:0, але што можеше да биде 4:0. Од непосредна близина Кудеян шутираше, меѓутоа Цветановски свела во корнер.
Кязимовски. Дълга топка. На място е Миленковски в улога на штопер. А сега и са мал дриблинг, бе ги това право носите на гостинските игри. Дали е това сепак Бакулевски. Обид за шут от огромна далечина, бе ги това лошо го прави това игра, че това Охрид в гол аут. Собра 16, това беше Бойан Пановски. Дегажбан на Илче Петровски. Георгиев. Миленковски. Цветановски пред Кудиян. Шири Ескици на спортивната страна. Коцев. Сакаше да го проигра Марти Стоянов, не успе бе това. Коцев е упорен и отзема ова топка. Само до Марковски. Повторно Коцев. Се обиде с дриблинг, но все пак изобдува аут. Минува половина час игра във второто полувреме. Или 76-та минута, център шут на първата статива. Интервенция на Марковски. Бакрачевски. Повторно Марковски. Далеко на половината на бригалници, където осъмен голманът Илче Петровски. Стоянов, Коцев. Илче Петровски. Миленковски. Новичич е на место. Миленковски. Говара Бобан Георгиев. Новичич. Нумовски. Пановски. Марковски. Колашинец. Дуел на 23-ки. Крайно го е на Бакрачевски Колашинец. Цветановски. Наумовски. В средина на място Азинович. Кудиян. Убаво кон Бобан Георгиев. Оди напред Азинович. Добива топка и офсайд. Офсайд Бакулевски интервенира, меѓутоа преходно помощникот судија високо го крена за менцето, сигнализира и недозволен офсайд ситуација. Индиректен удар за Охрид, веќе е изведен. Собра 27, Јусуф Алиу. Топка на спортивната страна, повторно Алиу. Коцев до Стоянов. Мойсов. Убаво се огради. Премногу силна беше тази топка и сега Новичич. Колашинец. Топка кон Новичич. Веднаш от прва кон Наумовски. На место е Мойсов. Разчистува. Бакулев до огромна далечина на Умовски. Бакулевски и Георгиев. Бакулевски. Повторно Бакулевски. Двајца играчи около него. Сепак сректа топката оди ке играчите на Охрид. Новичич. Край него е Миленковски. Враќен назад кон Цветановски. Стрелецот на автоголот. За 2-0 за Брегалница. Новичич. Наумовски. Пресилно предалеко беше това за Колашинец. Илче Петровски. Мойсов. Коцев. Убав пробив на Коцев. Шири на спортивната страна кон Бобан Георгиев. Оди напред и Миленковски добива топка. Може да упати център шут. Има двајца штопери, односно шпиц играчи.
не успе да даде топката ни до Кудија, нито до Мартин Стојанов. Уопште не се забележува дека Брегалинци игра со 10 играчи. Равноправна игра со напади, атаци и на едните и на другите. Охрид се обидува да стигне, барем да потисне гол, Брегалинци постигне веќе 3. Имаше шанса за четврти, меѓутоа удар од Накудија, но од непоседна близина Цветковски изфрли топката во корнерот, самата гол линија. За сега 3:0. Докич 35-та минута 1:0. Цветановски 59-та минута автогол 2:0 и Кудија 70-та минута 3:0. Наумовски. Ескет ја своја топ, ова топка фаулирано позадина. Кудија беше тоа. Долго време беше повреден. Дали е се врат со Кудијан? Дуел на 2:17. 17-ка Брегалница Андри Кудијан, кај гостите. Александар Бакулевски, мисли чини дека тоа син на некогашниот играч на Брегалница, на Саса Каменица, на Перистер и на многу други екипи, Јаким Бакулевски. Мартин Стојанов. Коцев, Мојсов, повторно Коцев, Ескич, убав дриблинг на Ескич, Коцев отправа, а Марковски сврла во 11-ти корнер. Задолжен за кордерите по таа десна страна беше Дарко Додев, а сега е тоа Марти Стојанов. По левата страна тоа е задача на Бобан Георгиев. Се подготвува нова замена во редовите на Брегалница. Со број 3 во игра ќе влезе Михаил Маневски на местото на Бобан Георгиев. Аплаузи за Бобан Георгиев и за Маневски. Корнер, топка. Токму компетерецот, Данијел Мојсов, невнимание, успешна интервенција, меѓутоа не можеше да ја скроти оваа топка голманот. Тауловски сепак расчистува гостинската одбрана. Петровски, враќа назад во казениот простор, Стојанов. Изнудува аут. Убава може да збеше тоа Брегалница да го зголеми воството. По една несигурна интервенција на гостинскиот голман, меѓутоа, на време на повторна реакција, останува во сото 3:0. Мојсов, ко голманот Илче Петровски. Маневски. Изблокира Маневски. Кјазимовски. Лошо проигра со Бакулевски. Коцев. Мојсов. Кратко до голманот Петровски. Азинович. Михајло Маневски. Бакрачевски. Маневски. Бакрачевски. Убаво шири на спортивната страна кон капитенот Мојсов. Коцев. Ескич. Лизвихти Стардан Колашинац. Марти Стојанов. Далеку. Насад кој голманот Илче Петровски. Влеваат сигурност голманите на Брегалница и Давид Денковски и Илче Петровски. Е сега мало невнимание на Михаил Маневски. Аут за Охрид. Аутот ќе го изведе капитенот Душан Новичич. Цветановски. Марковски. Топката на спротивната страна. Се шири играта на гостинските играчи, меѓутоа. Иако со играч повеќе,
I grači ten bregalnice gdje pokriva cite mjesta na gostini, na gostitini ne dava prostor da naprate što poveći da go zagrozu go od Ilići Petrovski, Markovski. Aliju. Numovski. Нема фаул, чисто земја на топка вели судијата Ристовски, Миленковски. Слободен е Бакрачевски. Се още Миленковски. Нема прекршок, игото ќе има аут за Брегалница. Невнимание. Немаше намера во овој старт на гостинскиот играч кој во овој судар со Миленковски се повреди, бара помош, тоа е Јусуф Алиу со број 27, а на треба тоа стане и играчот на Брегалница Филип Миленковски. Миленковски се придигна, а со Јусуф Алиу ќе имаат работа докторите. Леков. На првичен поглед фаулот беше од негова страна. Во силен залет беше гостинскиот играч. Почитуваше преднос судијата Ристовски. Се ќе биде вред и со Алиу подготвење за да се врати во игра. Аут за Михаил Маневски. А за Охрид. Номовски. Новичич, Азинович, Маневски. Го бара својот голман и го добива Илче Петровски. Топка за Мартин Стојанов. Успеа да открне оваа топка висок скок само во раците на Тауловски. Цветановски. Не потребен дриблинг на средината на теренот на Колашинат. Сега на Умовски. Новичич. На Умовски. Марковски. Мојсов. Алиу. Цветановски. Повторно беше тоа Алиу. Марковски. Алиу. Ескич во дуел, борба, слободен удар за Охрид. Марковски, убаво шири на спортивната страна, за капитенот Новичич. Наумовски. Топка за Пановски беше тоа, меѓутоа пресилно предалеку. Гол аут, топка за голманот Илче Петровски. Бакрачевски. Долга топка за Марти Стојанов, хубаво. И сепак интервенција. Се е чисто вели судијата Ристовски. Убава интервенција на Туловски пред Марти Стојанов. Алиу. Новичич. Ја сече оваа акција Бакрачевски. Убав потегле Бакрачевски. Разреден е гостинската обрана. Убав налет на Михаил Маневски. Центар шути. Прекрасна акција. Мат потеза Марти Стојанов. Дава четврти гол.
Хубава комбинация, вообичайно. Михаил Маневски бек по левата страна, натърча Марти Стоянов за сголемуване на водството 4-0. И обележиме 90-та минута, веке сме във финиш от новия надпревър. Еве сега четвъртият судия Боби Величков покажува судийското допълнение 3 минути. Значи во изтък от нова посада 90-та минута Мартин Стоянов по отличната акция на Михаил Маневски по левата страна постигава убав гол за убедливо водство на Брегалница от 4-0. Да го проследам и краткият преглед на преостанатите средби от днешните куп над превари. Академия Панда Македония Георги Петров 1-1. Брегалница Охрид 4-0, Пелистър Ботички 0-0, Шкендер Новия 5-0, Шкупи Тикош 1-0, Струга Трим Лум Боец 1-1, Вардар Скопия 0-0. Да повторам, се игра на един добия надпревър и в случай на некои средби, кои ке завършат нерешено, се оди право на изведуване на пенали, нема продължение. Значи Брегалница веке во Гомино в 8 на финалата, оди в 4 финала, реков се игра на един добия надпревър без можда за реванш средби. Алио, Марковски, Цветановски. Наумовски. Баколевски до Наумовски. Алио. Сигурно десната страна на Брегалница, е извинувани от гостинскиот играч за овај ненамерен прекршок. Слободен удар за Стефан Коцев. Ширин на спротивната страна кон Антонио Азинович, Бакратевски, Михаил Маневски. Идејни отворят за четвъртият гол, Миленковски, Михаил Маневски, Азинович. Коцев, прекрасно ви. Се шири играта. Слободен е Бакулевски, Бакратевски на спортивната страна и сега Кудиян и все пак нема пети гол. Има топка во мрежата, меѓутоа подигнато знаменцето Кудиян постигнува гол. За жал, офсайд ситуација останува во состојба на Брегалница од 4-0. Бакулевски. Крај него е Маневски. Бакулевски се уште. Наумовски. Се подлизда, сепак сректо оди топка така и неговите соиграчи. Пановски беше тоа, фаулиран. И во овој момент судијата Доне Ристовски од Гевгеле свири крај на овој осми на финален куп над првар Брегалница Охрид 3-0 4-0. 35-та минута Джокит за 1-0, 59-та минута автогол на Цветановски за 2-0, 70-та минута Кудиян 3-0 и во 90-та минута Матин Стоянов 4-0. Драги гледачи, поздрав од градскиот стадион, но спортската екипа на Мнет телевизија и на канал Мнет спорт. Остарате со здравје и уживајте и во парното мощите спортски надпревари. Поздрав и пријатно!